време вършене гръмна от ветро небо. Ти работиш и си я бара сенката, а сенка никъде нема. Се обръкеш накъй стомнато, ама и водата от стомнато ти я пие слънцето, си я делиш со него. И кога гръмна от ветро небо, кръгето под запрея. Чув, вели Токсин Тренчевски, ке се руши фронтот, войниците умирале како риби во пресушна река, веќе нема кој да се бори. Се собираме побелени во лицата и сите зборуваме за лекови против болести кои напаѓаат од секаде и траат со месеци, со години. Веќе никој не ги спомнува лукот и катранот. Гаснеме вар во дупки, во котлици. Никаква болест не можела да обстои среде смрде од запалени кучиња и така почнаа и кучињата да ги фрлат во огнот. Прво малку ќе го погалат по вратот и потоа веднаш ќе го фрлат. А тоа црцори, како да топи сало во тава. Некои солза ќе проронат, олкави вака солзи. И тие плачат, и ние плачеме, ама нема жал. Пова како да се подплаши болеста и сите заедно рековме, имало Господ, се смилува Господ, ги виде нашите гревови и ни прости.